Целото мое досегашно скоро 30 годишно работно искуство го остварив во приватниот сектор и директно сум запознаена со проблемите со кои се соочуваат стопанствениците од нашиот град. Куманово од град со развиена индустрија, кој што вработуваше десетици илјади работници, наши сограѓани, во изминатите 30 години прерасна во град на затворени компании и отпуштени работници. Општина Куманово располага со голем човечки потенцијал на образовани и мотивирани луѓе кои поседуваат разновидни искуства и знаења. Сиот овој потенцијал досега не беше доволно искористен. Кумановци беа принудени да бараат вработување во странство или во Скопје. На Куманово му треба нов почеток. Овие избори се шанса за сите наши граѓани. Конечно, да започне нашата општина да се развива економски. Ќе оформиме посебна канцеларија за инвеститори, претприемачи и претприемачи почетници. Преку програмите на општината ќе создадеме стимулативна средина за создавање на нови работни места, истражување и развој, иновации и претприемништво. Куманово треба да биде моторот на промените во државата. Не поткликнувајте на притисоците и заканите. Покажете го кумановскиот дух и непокор. Излезете масовно на 17 октомври и покажете дека Куманово било и секогаш ќе биде предводник на промените.